сегашните пратеници, се согласиле пратеничките, како што слушав на телевизија, се согласиле сите пратенички групи уште една недела да си земат тајм-аут, бидејќи ќе било пратенички прашање, па да не се злоупотребувала говорницата. Па токму говорницата е за тоа да се, ако треба да се злоупотреби, ако треба некоја политичка одговорност да се бара, а не они да се кријат, едноставно да не работат. Повторувам, има многу пропуси кои што се виде сега, има во некои закони треба промптно да се интервенира со цел да се надминат некои слабости и сега наместо да земат тие закони да се, али они нормално кај нас со пратениците не пишуваат закони, ни чекаат владата да им напише. Мене ми е страв само кампања ова да не испадне. Треба перманентно да биде, постојано, цело време да се инсистира на стручност и компетентност и доследна примена на законите. Затоа што ова после може да ќе испадне некоја друга, не дај Боже, случка, така што ние очигледно македонците сме со кусо памтење.